Nën diellin e ngrohtë të qershorit, mbi 2000 vizitorë vizituan kopshtin zoologjik në Shkup këtë fundjavë, ku jehoi zhurma e fëmijëve dhe vizitorët shijuan shoqërinë e luanëve, gjirafave, majmunëve dhe shumë kafshëve të tjera që kurrë nuk do t'i takonin në natyrën e Македонијата. Ова напред е буби, неговото, еве ја грпката што зборевме дека Vizitorët folën për kafshët e tyre të preferuara, kurse disa mendojnë se duhen sjellë më shumë lloje kafshësh. Кај лавовите. Мајмун. Банан. Па кај камилите највеќе и кај куњите, за малиот многу се радува на кончињата и на магарињата таму. Тато, кажи што сакаш највеќе од животните? Што е тоа? Кажи што е тоа? Камила. Добро, задоволни сме, меѓутоа може уште повеќе животни да се донесат. Морските желки. Тебе што најмногу ти се допадна? Мечката. Kopshti zoologjik kishte më shumë kafshë ngordhën vitet e fundit. Mes tyre ishin elefanti Dunja, xhaguari, gjirafa dhe luani. И тоа е лошо сега. Nga kopshti zoologjik thonë se përveç mangësive në pjesën administrative, vitet e fundit pak është ndjekur trendi evropian. Во последните години, реков, малку апстиниравме од тој пат и решивме дека можеме да направиме нешто, некоја наша верзија и за жал ова е продуктот, нели, кој работи и греши, така да веројатно се случи токму тоа и со нашата градина. Верувам во тоа дека ЕАЗА конкретно нуди една формула како мора да функционира зоолошката во иднина. Зоолошката, ако порано била забава, модерната треба да нуди едукација. Për ushqyerjen e kafshëve me smoki, çipsa ose çokollatë, kujdestari i kopshtit zoologjik Vojo Ivanov thotë se për një numër të madh kafshësh kjo është e rrezikshme dhe toksike. Од зоолошката градина апелираат посетителите да не ги хранат животните, бидејќи тоа им пречи на нивното здравје. Nga kopshti zoologjik thonë se humbja e kafshëve është pjesë e ciklit natyror, por problemi është mungesa e pasardhësve. Во право сте, можеби изгубивме дел од животните и тоа ќе се случува. Знаете како, the circle of life, кругот на животот. Само што во нашиот круг ние немавме подмладок. Ние во последните години голем дел од животните што ги примивме беа животни кои беа во циркуси, нели, беа во зоолошки кои што немаат услови, здомивме и животни кои што се од истополни групи, заради тоа што ЕАЗА рече вие и да ги размножите, вашите документи не може да патуваат вашите животни така лесно и едноставно, немате капацитети за да чувате цели фамилии жирафи. Kopshti zoologjik është më i vizituari në pranverë, kur gjithçka gjelbërohet dhe njerëzit dhe kafshët dalin nga gjumi dimëror. Kafshët më të pëlqyera janë pinguinët, lemurët e vegjël, si dhe elefanti nga Afrika, i cili gjatë larjes tërheq shumë vëmendje. Në rajon, përveç se tek ne, ka rreth 80 kopshte zoologjike.